Во шумите може да се движат само лица кои имаат добиено соодветна дозвола од јавното предпријатие за стопанисување со државните шуми, македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја. Во периодот од 17 до 7 часот дозволено е движење на сите лица во шумите и шумските појаси заради одмор и рекреација на собствена одговорност за својата безбедност и обврската за ненанесување на штети на шумата. Ограничувањето не важи за организираната тура на туристи, потоа за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови во Република Македонија, која ќе биде во придружба на представник од јавното предпријатие Македонски шуми или пак национални паркови, се истакнува во сообштението на Министерството. За непочитување на одредбите од оваа забрана, од Министерството истакнуваа дека лицата кои ќе бидат затекнати да се движат во шума без соодветна дозвола, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Од Министерството информираа дека забрането е палење на страништа, плевел и други растителни отпадоци, воловиштата и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште. За непочитување на одредбите од оваа забрана е предвидена глоба во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противредност.